Зошто сме виновни? Затоа што го издигнавме највисок пиедестал Битолскиот театар. Затоа, еве, јас сум председател на 30 фестивали, 30 светски театри. Како може таа да министерот Мичуновиќ со министерот на Бугарија ми се јуват и да би се заблагодарат за тоа што сум направил и за бугарскиот театар. Значи поканет сум и како гостин, значи кој е скулптор? Значи, али директорите на тие најголеми Вазов и ова, овие луѓе не можат до портирница да дојдат. И тоа го прават дека луѓе што во театар сме биле заедно, сме поминувале, сум ги влечел, сум ги правил, сум ги запишувал на факултет. Па 30 кусур луѓе имате денес млади режисери, што автори, што она, што се најдобри во државата, кои што не се вработени, 5 режисери. Не знам, во моментот ето тие млада генерација. Старата, ето сите го имам, па то секој се чуди што си правиме ние во Битола.